Дали кулминира кризата во односите меѓу коалиционите партнери во владата? Побројните несогласувања, закани, препукувања околу двојазичноста и пораки за китења со туги перија, од мала речица синоќа го подигнаа влогот. Дуи на претседателските избори ќе настапи со собствен кандидат. Едногласно претседателството на ДУИ одлучи дека ДУИ на овие претседателски избори ќе оди со свој кандидат. Меѓутоа, даде можност, доколку во текот на наредните денови се создадат предуслови за некаква соработка на ДУИ со други политички партии за наредните претседателски избори, претседателството го овласти претседателот на партијата да може да разговара и со другите албански политички партии за евентуален концепт на заедничко излегување на овие избори или пак со другите политички партии на другите етнички заедници. Најавата доаѓа во незгоден момент за СДСМ, бидејќи роковите се пократки, а раководството на оваа партија игра на варијантата за консензуален предлог, свесна дека без гласовите на албанците тешко дека ќе може да го победи фаворитот на опозицијата. Според познавачите, Али Ахмети всушност покажува дека има подготвен одговор на сите пораки од типот кој е кој, како оној кога Османи рече дека законот за јазиците нема да биде испратен во Венецијанската комисија додека таму е Тања Каракамишева, а Заев сепак го испрати. Од СДСМ во повеќе наврати покажуваат аспирации да се представат како најпопуларна партија меѓу албанските гласачи, што секако наидува на отпор кај ДУИ, а изборите се секогаш одлична можност за играње на националната карта. Всушност ДУИ сега има вин-вин ситуација, бидејќи во овие околности СДСМ доколку сака победа самата ќе мора да им понуди консензуален кандидат, а доколку нема одговори не се постигне потребниот цензус, Талат Џафери автоматски ќе седне на претседателското столче, со што Македонија барем 6 месеци ќе има албанец на местото шеф на државата. Дека ДУИ не се шегува покажа и со реакцијата на скандалот во пензискиот фонд кој го обелодени министерката Мила Царовска, а беше сватен како обид за дисциплинирање на помалиот сојузник во владината коалиција. Изјавата на Царовска најпрви од вице-премиерот Османи беше оценета како несреќна, а потоа следеше рафален напад од координаторот на партеничката група на ДУИ Артан Груби, која посочи министерката како неодговорна за последниот скандал, а потоа и порача дека не е начело на некаква невладина организација за да си дозволи да дава неуместни изјави.